Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание. Јади Бурек на ТВ Сонце. Вечерва имаме гостин во студио. Има некоја предисторија со овој гостин, барем за мене лично, инаку предпоставувам дека медиумски јавно не го знаете многу. Се работи за една драга симпатична моја пријателка од Фейсбук, се вика Ема Мања. Ема, добро вечер, добро дојде. Благодарам што ме поканивте. Ти благодарам тебе. Имаш ли представа зошто те поканив отприлика? Ти вака не си медиумска личност, не си многу вешта за настапи, не си имала, предпоставам, не си имала многу настапи. Малку. Добро? Многу малку. Секогаш сум била можеби позади камерата, таму каде што требало нешто да се даде. И вештината на ова секојдневно дружење со камерите ми е малце непозната. Меѓутоа дојдов затоа што се чувствувам сигурно кога ќе ме покани пријател, а и она што сакам да го представам е толку многу моја пасија, желба и љубов, што мислам дека и другите луѓе би можеле да погледнат, да видат зошто јас толку многу сум посветена на уметноста и не само на цртањето, на музиката, на пишаниот збор, како дел од мојот живот. Има. Ние сме пријатели, Фейсбук. И ова е баш она доказ, нели, кој ќе ми речат Јанко, која ќе викнеш некого од народот, тие, еве ви. Значи, виртуелното пријателство стана реално пријателство, уште поодамна, ама немавме средби. Еве, прв пат викам, ајде, кога некако во ова опуштена, мене ми е доста отпуштено овде, ка атмосфера, викам, ајде да поразговарам со тебе, наместо да седнеме у кафана, и да отиде у празно муаветот, а викам зашто да не го снимиме пред камера. Прво, за тебе знам дека сликаш. Да. И ништо повеќе. Така. Кажи ми, еве да се запознаеме, што си по професија? Имаш многу екзотично име и презиме, вистинско ли? Вистинско е, да. Добро? Јас сум, моето име е Емилија, нели? Презимето е Егејско, мојот сопруг е од Егејскиот дел на Македонија. И тоа е едно прекрасно семејство Мајановци, така ги викаат таму. Тоа е презимето Мајан, јас го земав како скратеница, Ема Мајан. Инаку по вокација сум економиста, онака како што во времето кога јас требаше да учам, така наредија. Да, меѓутоа, мене ми беше тоа од многу мали нозе многу блиска темата. Значи, живеев во семејство каде што се имаше посебен дел, тоа беше бирото на мојот родител, тој беше архитекта, почината. Така да јас имав допир до рапидографи, кои сега можат и да се купат. Меѓутоа, во некои времења, кога јас сум имала 6 или 7 години, тоа било некој видна техника. Беше многу интересно, затоа што јас бев многу мала, а цртав се што можев да видам. Се што можев да видам, пренесував на А4 на листови. Најмногу ме одушевуваа стриповите, значи бев љубител на политикен забавник од многу мали нозе. Така да во тие цртежи мои имаше Модести Блейз, го имаше Мандрак, Лотар, сите можни, Хогар, Дикан, од Пајо Паторот до сите Дизнијеви јунеци од моето време, нели? Од до Шиљо, до Плутон. Тоа ми беше мене толку лесно да го работам, така да ако ме скараа нешто како мала, седнував, а бев многу мала, ги ставав нозете под мене и цртав. И го оставав тоа така да еме скарана сум јас. Меѓутоа, кога малце подпораснав, колегите кои доаѓа кај нас дома, тоа беа исто така архитекти, забележав дека ние дома имаме еден прекрасен портрет на Димитар Миладинов. И јас тогаш прв пат разбрав дека е тоа приемното дело на мојот татко за студии во Белград. И тоа ми остана, не знаете, значи јас сега го замислувам пред себе дека неговата коса е со брилјантин и дека тоа светка, лска, дека јас можам да ја допрам. За мене тоа не беше изработка на туш, на картон. Меѓутоа, нели така, водите ќе те однесат во една друга насока. Економијата, која што искрено не ја сакав воопшто,
Сакате да ми кажете дека се занимавте со друга професија, да. Не станавте сликар, да. Не отидовте на академија. Да, имав многу голема желба во тоа време, бидејќи еден од моите родители од Белград потекнува, сакав да одам на внатрешна архитектура, внатрешно уредување и да студирам таму. Многу имав желба на времето, како средношколка, да ја запознам Олја Иваницки. Значи, жената ме предизвикуваше со тоа што го прави. Југословенската Дали. Да, меѓутоа, тие мои соништа не се остварија, така да има еден вештачки пресек во моментот кога јас престанав да цртам. Единствениот човек кој ми ја доближи, да речам, кој ми го доближи средното училиште, беше мојот класен раководител. Јас се заинатив дека можам да го учам и тоа, нели? Тој беше и кое? Економско училиште Муше Пијаде. Добро, добро. Да, учите и кое? Да учите економија? Да, да. Значи, добро? Едноставно тренав таму со голема одбивност. Меѓутоа, првиот класен час и средбата со човекот, кој беше авторитет, добро. Токму вчера наполни 86 години полни, мене ми даде некако сила дека јас можам тоа да го направам, иако неговата прва оценка за мене беше единица, затоа што задоценивме на час. Чекај сега. Отидовме у економија. Да. Твоето образование. Да. Да го прескокнеме, да не идеме на долго, значи, ќе ми извиниш. Тој пресек... Тој период кога не сликаш, не работиш. Е тотален пресек, да. Што запишуваш? Како економија. Факултет? Исто и економија. Да. Кога се враќаш на сликарството генерално? Значи, тоа е веќе потреба. Причински се вратив на сликарството, сосема случајно. Во еден многу тежок период од мојот живот, кога се соочив со ѕид, кога секој човек има искушенија во животот, јас дојдов до едно многу големо и тешко искушение, кое што во прв момент не бев ни свесна како можам, што треба да правам, како треба да правам, што ми се случува, на жалост. Меѓутоа, што почнав? Имавме дома една украсна лейка. И јас таа украсна лейка зимав да ја работам со лакови за ногти. Че тоа толку добро јас го направив и мојот сопруг ја зема. Значи, тоа е скоро? Тоа е пред 20-тина години. Пред 20-тина години? Да. Скоро е, значи? За мене скоро. Так. И кога ми дојде, кога ми рече дека се воодушевиле во некој гифтшоп од лейката и ми ја откупиле, јас бев многу, не ми беа битни 300 денари од лейката. Мојата самодоверба малце се крена. Првата изложба, значи се одлучив, после 5-6 месеци интензивно лекување, се одлучив дека првата изложба ќе ја направам. Како што знам и умеам. Она што ми останало, она што го имам во хватот. Меѓутоа, тоа, знаете како, човек кога ќе занемари нешто, од сега да му се врати, треба да му се посвети. Таа прва изложба беше во еден импровизиран простор, кој беше всушност видеотека, и сите мои дела беа правени на хамер. Беа дојдени мои луѓе, меѓутоа за дивна случка, луѓе кои што тука поменува, застанува, доаѓа, гледа, и тоа некако мене ми ја врати светлоста во животот. Почнав да работам, почнав, до сега имам 600-700 дела направено. Колку изложби? Шест изложби. Да. Едно да дефинираме пред да го продолжиме разговорот. Вие сте самоук сликар. Самоук. Дали, како се дефинира вашето сликарство? Како самоук сликар, дали има некоја посебна дефиниција? Не знам, бидејќи не ја познавам јазикот. Дали спаѓате во оние, например, како ги викаат наивци? Не. Наивата е сосема друго. Наивата е друго, да. Со пейсажи повеќе. Сосема сега. Друго, да. Опфаќа нешто и та пасторала и таа е прифатена, да речам. Нели, во некои социјалистички години во Загорскиот дел, дури луѓето бизнес праве од тоа. Меѓутоа, јас кога почнав да го работам тоа, она што го чувствував, и она како се чувствував, јас го пренесував на платно. Значи, почнав да купувам платно, потоа почнав да се едуцирам. Се сеќава... Е, тоа. Да. Почнавте да се едуцирате. Да, значи, немав можност... Од каде се едуциравте? Немав можност да ги купувам тие книги, каде што се многу скапи. Немавте ментор, сликар, не идавте на курс? Никаде. Сами? Сама.
Одев, ке поберев во сопругот, ке ми земеше од библиотека, јас ке ги видев, ке направев на тоа што тогаш немаше ни такви телефони, ке ги видев, ке ги копирав, да, и тоа, значи тоа е она основа. Почнувате од нула, може би, тоа тогаш било за мене врв. И секоја изложба, јас сакав да ја направам во моментот кога тоа ќе биде најдоброто нешто од мене. Толку колку што сум умеела. И приказната околу изложбите беше добра и секогаш бев поврзана, имав една нишка со иницијација кон нешто да се помогне. Поминав и поминувам нормално и сум борец, низ тешки здравствени моменти, меѓутоа секогаш ми биле како моја целна група луѓето кои не можат. Не можат да приберат пари за лекување, не можат да отидат некаде. Па сте донирале слики? Не, јас ги правив изложбите и ги средствата давав за нив. Прекрасно. Каква техника е ова вие која сликате од повеќето слики кои се овдека во студио? Се надевам дека ќе имаме прилика со камерманот, нели, ќе прошара малку подоцна, не мора и одма. Некои, еве, имаме веќе, ќе раскажеме, но кажете ми малку, ова е доста интересна техника, многу така ми делува специфично, многу богато, многу убаво на око, пријатно. Не го разбирам јазикот на уметноста, да сум критичар, да кажам дали ова има вредност или не. Не знам критиката како ве оценила, ама вака како во амбиента, особено во живо, на вистина делува импресивно. Која техника е ова? Јас последните 10 години изложба немам. И реков дека кога ќе бидам потполно спремна, кога ќе дојдам до некоја точка да можам самата за себе да кажам дека ова ми е професија, да се почувствувам така дека ми е професија, дека во тој момент ќе ја направам изложбата. Мислам дека полека доаѓам до таа точка. Техниката е исклучиво, значи со моментално најквалитетните уљани и маслени бои, акрилни бои, така. Меѓутоа панелот, на пример, можете да работите со нив на панел или на платно. Така. Меѓутоа панелот е многу издешен кога сакате да вметнете елементи на боја за стакло. Она што го работат луѓето за витражи. Така да и витражи работите? Не. Значи она што се користи за витраж, значи во тие бои за таму тоа доаѓа, значи богатството на богатството и на боите и оној блесок кој се инсистирате. Ја би можел некако, не знам дали е вулгарно или не, обично артистите, уметниците, сликарите не сакаат да бидат споредувани, они се веруваат во својот оригинал и така треба. Но ја не можам да не ме потсетат некои слики на Густав Климт. Умилениот. Така што предпоставам дека никој не е под никакво влијание. Те прашав некаде на почеток на емисија, дали знаеш зошто те поканив? Не. Е, не знаеш. Не, се шегувам, се извинувам, не ве ставам во никаква непријатна ситуација. Јас ќе ви кажам зошто ве ставам. Дај неутрален кадар, режија. Тргни ме мене од кадар. Има пред 10 години се сретнавме јас и ти. Ја бев многу безобразен и многу набрзање. Да. А ти дојде во една друга телевизија и ми подари слика. Сликата стои исто како што ми ја подари тогаш, дури и со лентата. Значи, не се... Не ја допрев дури ни да ја отворам. Стои вака како што е, откако ми е подарена со оваа лента. Инаку, Ема Мајлјан ми ја подари оваа слика, драги мои пријатели и пријателки, кога беше пред 10 години моето 1000-то издание на Јади Бурек. 1000 издание. 10 години подоцна, еве сме тука, што значи тука сум некаде 2000-то издание. Не можам да ги пребројам има, ама... Сигурно сум тука негде ка, до 2000. Ќе ти барам слика за 3000-то, за 2000-то нема потреба, доволно е, ама за 3000-то нешто ќе направи. Многу сум пријатно изненадена. И еве што ми напиша тогаш, се уште стои. Благослов се вика сликата од Ема Мајлјан, наслика на во 2008.
за моменти кога обичното дружење преку телефон станува пријателство и трае долго со години. За сите мигови на гнев, радост, тага и восхит, што ги споделивме во овие 1000 емисии, кога професионализмот се преобразува во спонтаност. Со желба и надеж дека дружбата ќе трае уште многу години, честит ти јубилеј. Господ да ти ја осветли патот кон иднината. Ете, Ема Мањан со семејството Скопје 26.11.2009 година. Горцу ми благодарен оваа слика. Ја чувам вака како што ја чувам, од сега ќе биде во студио. До сега не беше во студио, од сега ќе биде во студио. И дека започнав и ја тој процес со галеријата Грал. Да. Да, ете, малце промовирам. Ти си дел од ова, после тебе доаѓа Колеманев. Така што ќе дадам малце простори на уметниците, на сликарите. Еве сега да проговориме за овие слики, малце за техниката, малку за тебе. Често пати мотивите кај на твоите слики, иако има и разголени девојки, како што е оваа прекрасна слика, спектакуларна позади тебе и овде како уште неколку, но имаш многу слики кои се инспирирани од православието, христијанството, како и ова со Господ Исус Христос. Тоа биле некои почетни мои, да речам, тогаш насоки. Јас не можам да бидам соодветна во изработка на икона. Дури и Богородица која што ја имам дома, ги има сите оние канонски елементи, меѓутоа е онака како јас што ја чувствувам. Не можам да се задржам, например, на руското сликарство кое внимава на византиското. Едноставно излегувам од шемите и кога ја осветував Богородица дома, дури и свештеникот беше скептичен, меѓутоа виде дека е тоа, тоа, мислам, се познава нормално. Мене верата како вера ми била во животот традиција. Значи, оно што ми го пренеле мојот дедо, мојата баба, меѓутоа до одреден временски период јас воопшто на тоа не сум гледала од таа димензија од која што јас сега гледам на тоа. Меѓутоа, кога ќе осознаете многу работи во животот, кога некои ситуации ќе ве доведат во некоја, пред некоја карпа, единственото што можете да го направите е да речете помилуј ме. Начинот на кој што јас се справувам, се справував и ќе продолжам, значи многу ми помогна. Чистата вера христијанска, не можам да ви опишам со зборови дури, кога јас работам или некој ќе ми рече направи ми нешто и тоа да... Јас не можам да ја испоштувам, затоа што секогаш давам нешто што јас го гледам на друг начин. На крајот на криштата не сте академски сликар. Не сум академски сликар, да. Не сте во каноните, едноставно си... Работам онака како што емоцијата и душата ке ми каже. Знам дека еднаш Питер Габриел, кој извади еден прекрасен наумом, доста мрачен и темен му беше, вика, да, ово вика е сумарум, вика на еден мој тежок период во животот, љубовта ми се скрши, развод, така што го направив овој албум. И мене ме фасцинираше тогаш како млад човек дека во суштина колку е доблесно и колку е моќно едно само излекување кога човек креативно ќе се изрази за да се само излечи. Чи не го правил он со предпоставка како ќе биде, а феноменално помина. Така што таа искреност некако се претопува. Предпоставам дека секој сликар ова го има, но гледам вие го нагласувате прилично. Го нагласувам затоа што мене никогаш во животот пред се не ми била комерцијалата. Меѓутоа, морам да кажам дека како и секој што твори било што, сум суетна, нели? Имам своје его кое се бори со мене. Сите сме на свој начин. Прекрасно ја ше признаваш. Да, и сакам да ми дадат фидбек луѓето од другата страна, дека тоа им се допаѓа. Начинот на кој јас... Сето она што јас го носам во душата, го ставам на платното, на панелот, го ставам на сликата. Моите чувства се тука. Дали станува збор за сликата пред бурата, која има длабока тематика? Која?
To je ova da, slika. Da, to je ta slika, da. Daj ovu kadar, evo ja će se obiram malku da pomognem da ilustriram. Da. Si izviram malku amaterski, neprofesionalno. Da, ne, susima najubavo taka, da. Pred bura. Da, pred burata. Ta je pravena... Sprema Šekspir? Ne. Nito je pred doždot od Mančevski. Така да имаш, ја творев пред две години и бурата е тука се уште. Меѓутоа се трудам колку што можам со ова што е порачено како човек, со сите цветови, со сета душа, да се надмине нешто. Она што сум сушно јаст, тоа е сликата цутење, убавината на есента, beauty of autumn, така, персиката, која што исклучиво е покриена. Тоа е оваа слика? Да. Персика? Персика, да. Зошто персика? Затоа што едноставно ме асоцира на нешто мистично, на нешто далечно, на времето кога жената, иако е покриена, ги покажувала своите чувства. Зошто папагал, зошто јаволко? Јаволкото крева плија, што е папагал? Да. Папагалот е транскрипција на змијата или? Транскрипција на змијата, во некоја... Да, тоа го имате и долу, значи, во сликата која се вика првиот греф. Која ти е? Ова? Па беше долу, ако е тргната. Така да... Е, да. Тоа е сликата првиот греф, која ја има нумеро 2. Греф број 1 се наоѓа во домот на наши многу блиски пријатели и е многу поимпозантна и голема. Меѓутоа, се што она може да се вметне во она што за мене е греф, условно кажано, и пораката испишана на арамејски, да, на папирусот и горе. Што пише? На арамејски, јас сум твојот Бог, еден и единствен. Добро. Сето она што може да ве гуши, сето она што може да ве затвара. Можете да сте непроцутена пеперутка. За каква трансформација овдека збориш? Зборувам за човек, за жена која што постојано е позади нешто сокриена во кожурец, исто како во песната. Малце денеска, поинеку се сваќа тој кожурец. Да. Трансродово или нешто. Обично како срамежлива жена, како жена со... И што треба да излезе од нејзе? Она што се гледа, убавината на пеперутката, па макар живеела еден ден. Портрети, ликови. Дали е икона? Очигледно ликовите тебе те фасцинираат на многу еден интересен начин. Жената. Жената. Да. Жената и... Секогаш нашминкана. Велат луѓето дека човек најмногу го слика своето лице. Она што го гледа секојдневно предогледало. Може би моето некогашно лице. Верувам. Ако останало малку од тоа, барем душата да ми биде цветна. А ова орнаментите, да? Од каде ви е инспирацијата за вакво за орнаменти? Од никаде. Добро, си извинам. Лично желба. Еве, например, ова како наликува малку и на витраж овде, да, као овој да, дел. Наликува, затоа што се гледа дека е боја за стакло. Да. Но искрен да бидам, иако поголемиот дел... Љубител сум и на абстракцијата. Па не сум баш сигурен дека си љубител, бидејќи многу малце имаш вакви да, слики. Да, многу малку. А мене ми се многу интересни, повеќе ми е како обвик од албумот на Future Sound of Vision. Се сеќавам кога беше од Грал собственикот, тогаш се дискутираше за некој многу млад уметник кој починал 80-тите и кој својата поезија ја пишувал на... Да, да, на сликите. Да, јас тоа прв пат тогаш го слушнав. А оваа слика ваша е? Да, тоа е веќе 2 години стара со поезијата кој што е овде и има наслов Спомени и сеќавања. Една ерупција на Спомени и сеќавања.
едно гротло, едно... Како реагираше, имате ли критички осврти, како критиката говори за вас, што имаат пишувано, немам проучено? Кога сум ги правила изложбите, луѓето, сум работела и со глина. Не, зборам стручна критика, никогаш дали сте добиле? Никогаш не сум добила стручна критика и морам да признам дека сум поприлично, не би рекла исплашена, јас сум горда на тоа што го работам. Мегутоа би ми било многу жал ако целиот тој труд, целата таа љубов некој ти ја ми ја девалвира во смисла на што велат, дали има ваши слики по галерии? Нема. Што вера собствениците? Не, собствениците не сакаат да соработуваат со ми бараат CV на пример. Така, они бараат имиња. Да, они бараат имиња. Не сакаат да соработуваат, сум се обидела. Интересно е што кога доаѓаат на изложба, значи имав извонредна соработка порано со Општина Карпош 2009 година и тогаш имаше од нивната екипа и од нивниот тим дојдено луѓе да изселектираат што би можело. Значи тогаш не бев посветено исклучиво на жената и овие ситници во богатството на незината облека, за да ја истакнам всушност незината женска скромност. Меѓутоа, тогаш тие луѓе кои дојдоа од обштината, кои беа стручни, ми дадоа еден ветер во грб, да речам, со многу позитива, со многу да продолжам, дека се тоа. Значи, работев и со глина, многу сакав да работам со маски, значи, рушење на паганството, тоа беше едно од најубавите за мене тогаш слики и така. Меѓутоа, имам притаен страф од... луѓето се чудни, знаете добро. Како. Вака, ја не знам како е редот во тие, дали кога иде галерија треба да ги поканите посебно или од медиумите си има стручно, тоа не знам. Еве, сега медиумски, па може би некој ќе се изрази за вас. Би сакала. Ја не знам, знам дека во репродуктивната уметност е ужасно. Многу мои пријатели, за среќа нивна, врвни да таленти, жена. Се откажа. Се откажа, затоа што таму е dog eat dog ситуацијата во репродуктивната уметност. Таму не е доволно само да си најдобар, таму треба да си и со најјака вилица. Не се. Предпоставам дека во светот на уметноста, каде што елитизмот владе и каде што само академски имиња владеат, ситуацијата многу е тешко да се пробие млад уметник. Но, со сценикот Алекс Кратов, кој беше овдека, од галерија Грал, он говореше, па вика, ние имаме проблем, вика ние, кои би сакале да спонзорираме, но они бараат академски сликари, сликари кои имаат некакво CV, но едноставно кај младите па и нема интерес, нема порив, нема потик, дури иако студираат сликарство. Студираат сликарство, заминуваат надвор, како да ви објаснам? Монмартер не е Монмартер веќе, значи тоа некогашна сентименталност кон Париз околу сликарството не постои. Јас кога би имала можност, што би сакала да направам? Значи еден архитекта кој многу ме поддржуваше во животот, Јанко Константинов, кога ја правев првата изложба, мојот сопруг го донесе дома да види што јас работам и тој затоа што успеа преку акварелите да отиде во светот како архитекта, дури подоцна да се пробие. Сакаше исклучиво, правеше усилби и напори да одам јас во Белград. Моите скромни финанси не ми дозволуваат. Значи јас не можам и не знам да стапам во контакт, например, да се усудам да побарам менеджер. Јас присуствував на... Е, видиш, си ја сакала Оља Иваницки, а главната работа не си ја научила од нејзи. Значи, Оља, зошто беше успешна? Оља не е подобар техничар од многу академски сликари. Оља имаше осет за бизнис, знаеше тоа да се... Оне знаеше на теразија да извади слики и да рече, јас сега пуштам попуст за нова година и да го направи тоа. Еве, пријателски правиме муавет.
Пола од твојов момент кој ќе го преслушаш, страв, дзид, искушенија. Да. Па не ли е више време и години да го пробиеш тој дзид? Годините се одамна поминати. Извини. Не ли е време веќе и години да, да го пробиеш тој дзид и страв, па што сака нека Еве, биде? Еве, вечер сум тука за тоа. Ама, викаш, страв ми е, шо ќе рече некој да ми го, па шо ако, ако ти го омаловажи твојот труд? Што е важно? На крај, соочи се и со тоа. Нели, дури и Фройд вика, нема поголема работа да се соочи со твоите стравови. А вика, ние цел живот што правиме мелиорација, да ги заобиколиме стравоите. Straight forward, терај му. Бутни им ги под нос, нека те исплукат, еден ке те испофали, нешто ке се направи. Знаеш, Ед Вуд снимаше најлоши филмови, денеска сите му се клањаат како еден од најголемите филмски метници. Он вика, беше толку лош, да е толку добар, а ти си далеку од лоша. Јас немам храброст, може би, Еве, за, сега, за, немам, за златна малина. Ама, знам, ме разбираш? Ама што е важно? Зошто да немаш храброст? Не за малина. Ја разбирам, ама не, како се родивме, кога се роди, очекуваше дека ќе имаш вакви искушени и дзедови? Не. Е, па, кои те... Сега, ти бараш гаранција, ќе останеш у подрум само да не добиеш од страв малина? Да. Не, па, еве, пак се, во контрадикција се фрлаш себе. Нема потреба, жено, да се плашиш. Нема потреба. Фрли се, што ти е гајле, нека мислат. Ја кога има бенд, прво што направив, првата демо снимка, албум која го снимив им го дадов, у екран, го дадов на сите музички новинари, не да ме исплука низ канализација. Па јаве ме. Што ми фали? Мислам дека, знаеш, стравот не кочи да направиме многу работи, а ако ти си имала храброст да го направиш ова, види, твое, чувај го у подрум, овдека ти е пак safe zone, знаеш, јади бурек, знаеш дека сум ти пријат, знаеш дека нема да дозволам да изгледаш лошо. Ама ја стварно не гледам никаква причина да не направиш, организираш една официјална, кај што ќе дојдат тие волци, кај што ќе те изедат, ќе те искасаат, и да излезеш, да видиш што ќе остане од тебе и што ќе продолжиш понатаму на крајот на Криштота, и таа промена ќе ти се случи. Не може лошо да биде. Не може да ти ја одземат сликањето. Не знаеш каков чекор е ова за мене вечер. Па рече дека си била и на друга... Сум била од Сабајле. Добре. Сум однела нешто и секогаш јас заминувам, ме сваќаш. А така, само сликата се... Никогаш не сум била изложена на публика која што може да не ме прифати, која што може да не ме... Сито тоа се внатрешните кучници во човек, свисна сум јас за тоа. И не, до кога? Мислам дека денеска направив голем чекор. Ајде да видиме. И мислам дека ќе продолжам и следниот. Сигурно ќе најдеш некој портал кој се занимава со уметност, кај што има некој колку толку што му сече, кој предпоставувам и он не е ништо подобар во критиката колку ти во сликарството, па ќе даја некакво мислење вакво такво, малце ќе оштри перо, пошто си небитна, малце ќе биде погруб, 20% ќе му фрлиш, 80% нешто ќе искористи. Не би било за тоа. Не. Јас... Мислам дека толку имам потенцијал у тебе. Тоа е молитва на Свети Наум, една исклучива слика. Дај го компјутерот режи, добро. Една исклучива моја емотивна слика. Види, дали е емотивна или не, ти во моментот збориш. Во душата ние, моја е... Не ме интересира. Да, вие не ние знаете, гледаме вие ќе гледате од естетска гледна што точка. Што ќе дојдеме? До каков заклучок, да, не зависи од тебе. Ти не можеш, доживување, да, ти не можеш да трчаш по сите и да им кажеш што се осеќала. Нормално. А у овој свет, како ви кажат, I don't care. Ако Джейсон Полок имал некој внатрешен порив за некаква тегоба, не ми е гајле. Давам 10 милиона, мене ми се свиѓа сликата. Така, или имал некој, не знам, Ван Гог му било тешко у животот, кога му е гајле на тој, о, сечелуво, че бил луд. Оче бил ненормален. Јас се во... Така што, ама сепак, он не му било гајле, он сликал за да преживе. Он сек дека го туркал тоа. Знаеш што најмногу ме фасцинираше кога доаѓа некои луѓе, роднини наши, кустоси во музеи, ки ми речеа, леле, долги вратови, Модилјани.
и тебе ти прави, си слушнал, знаеш, меѓутоа ти не си го изучувал тоа, ти прави како да не го се осетјаш. И онда и трошиш и бараш време да видиш што тој моделјани цртал. Чекај, нели се разбравме од почеток дека ти си самоук, дека не си академски сликар. Да, и бараш да видиш со што тие те споредила. Зали тие луѓе мислат дека ти нешто си ископирал? Мојата воодушевеност, например, со Климт, ја разбираше на многу добре моја пријателка, која што секоја одење во Германија ми носеше по некоја мало сувенирче. Кога јас ке седнев да работам, например, сликата, ова е... Не раскажи, глеме мене. Кога ја, ја правев сликата сестри, не е ни битно што велите вие, меѓутоа тој што ја посака да ја има, пронајде нешто во таа слика, една сестра за една своја сестра. И тоа што тука што ми јас најисполнета. Најмногу ми е душата полна кога ќе се пронајдат тие во моите мисли, онака како што сум сакала. Јас не сум... Значи си допрела до некој. Сум допрела до некој. Си продала ли слики? Да. Па значи... Многу е тешко тоа денеска и многу е... Извини, Ван Гог едва и успел за кафе и цигари ги продавал сликите. Така да... Од постарите... Извини што не можам да се потресувам на судбината. Што... Да. Мене, ја можам само да се одушевувам на уметност. Тоа е тоа. Значи си продала. Да. Тој факт ми треба и ништо друго. Да. Тоа значи дека имаш потенцијал, што значи ја не се лажам у ова. Иако јас сум последниот кој треба да говори, секако дека ја ќе поразговарам и со некои мои пријатели кои се малце повешти, чисто да ми даат едно мислење, па може и да ги замолам рецензија, па ќе ти ја објавам, па ти кукај после, плачи, пијапчиња за смирување. Извини, пријатели сме, нели се избориме слободно. Ајде да се вратиме малце на поезијата. Ова ми е доста оригинално и не е оригинално, туку оригинално за овие простори, да ја пишуваш текстот и поезијата на сликата. Еве на овој бувот имаш напишано, како и на оваа слика овдека. Да. Што пишуваш овдека? Што е? Дали ова разбирливо? Дали ако некој се загледа за едно 100-200 години, може да разбере што е напишено? Може да разбере, иако се трудам да со сето оно што го имам како материјал, да го направам што по невидливо. И тоа така на изглед изгледа дека е некој си извитоперен ракопис како на рецепт за ампицилин, меѓутоа не е. Што пишувам? И тука сум некаде свртена кон себе, меѓутоа и кон другите. Она сето што ме воодушевува кај луѓето, сето она што мене ми значи многу. Ова е оваа стихозбирка вака буквално чмае 10 години, се додека мојот сопруг не се зинет и ја однесе да се направи во оваа форма. Не сум побарала. Вашиот сопруг како мецена го вака го разбирам во целова работа како го кажувате. Он ви дал поддршка, он ве потикнал во прото. Двајцата најбитни луѓе во моето постоење се постарата ќерка и мојот сопруг. Порано сум ја немала таа поддршка, па макар било и како што не треба да биде. Дали тебе тоа ти причинува задоволство? Сум била свртена кон некои други работи и удоволувања. Меѓутоа, јас дури осеќам дека и тие имаат нестрпливост веќе од моите бариери. И сега се трудам. Значи, ја нешто слично зборам како ни. Да. Ова вака што си дозволив без... Не, си ми дојдена во емисија и имам легитимно право да си кажам. Не морам да сум во право, но имам право да го кажам. Ама, драго ми е што сум сличен со твоите најблиски. Да, што барат, значи објективни се. Да, објективни се, барат многу храброст повеќе од мене, многу поотвореност. Јас сум доста затворен тип кој не се движи многу. Има, со оваа техника, а тоа бара со ова, контакти. Или почни да варосуваш, па заработувај нешто како молерско друштво, или стварно веќе влези во светот, направи... Ја не знам што треба да се направи, еве, ако моја во промоција нешто, ама ова е жално вака. Барем, обиди се, пробај го. Ова не може да изгуби на вредност. Ова може само да добие. На крајот на криштата знаеш ти дека CV-то која ти го бараат, ти бараат изложби, ти бараат критики, ти бараат оценки. И диплома.
Добро, окей, немаш диплома. Во ред. Не разговарат. Имав една прилика пред многу години да присуствувам на изложбата на Дивна Пешич. Добро. Значи, ја знам. Добро. Да, веќе во Америка заминатата. Да. Прекрасна жена, фантастична на изглед, да, и добар стрелец. Добар стрелец. Жената работеше прекрасно, значи сите 40 слики беа на тематика на грозје, зеленчук, мртва природа. Меѓутоа беше фантастично тоа. Меѓутоа јас видов дека Иво Јанковски е менеджер. Влегов. А тој човек што пипнал злато направил? Да. И видов дека е менеджер, видов кој ја отвори изложбата. Ја видов помпезноста на сето тоа, затоа што еден сам сликар не може да влезе во било кој музеј да прави изложба. Тогаш ја напишав и песната «Моќите на поземеното палто». Кога влегов да видам што се случува со сопругот бивме, се вратив дома, се пресоблеков и дојдов на изложбата. Мислам дека 90% од луѓето кои беа таму воопшто не знаеа што се случува, како и на секоја изложба ема. Да. Значи тука имаше високи представници. А што очекуваш? Значи, не знам, фоере отвара изложба, па не знам, Филипини и Сескина Герданот. А милион луѓе идат само заради туризам, што мислиш, тоа се познаваче на уметност? И страшно. Промил на светот. Да, промил. И додека јас се трудев да ги извртам сите 40, дојдов вака face to face со фоере, кој мислеше дека мојот сопруг ми е бодигард. И почнефме да зборуваме на англиски заради моето позаемено палто. Убавината на тоа... Јас не можам да дојдам до такви луѓе. Не знам како да ги побарам. Дали ќе сакаат да се нафатат, да ме промовираат малце. Ова што ја го имам дома, тоа е една палета. Доволно разбрахме за тебе. Не знам, страф ми е и мислам дека... Немам потреба повеќе да слушам. Разбравме дека не знаеш, разбравме дека ти е страф и стварно не, мислам се повторуваме Депутатно веќе. Е. Така што следното интервју ќе биде, се надевам, по повод некој изложба со каталог. Дали се надевам. Не знам како ќе успееш, стварно ја не можам. Тука ти стојам на располагање за медиумско, затоа што мене е естетски, ја ти реков, не го познавам јазикот, мене ми се допаѓа ова што го гледам и толку можам. Како естета. Како е стет? На око. Дали се разбирам или не, се надавам дека и некој ќе каже. Ако некој веќе дал пари и купил, за мене нема поголем доказ дека вредиш. Толку. Е, сега, дали ќе мантраш, дали ќе се молиш, дали више ќе одлучиш еднаш и прекини више со тоа собствените блокади и стравови, ама што ќе биде, како ќе биде, неподносливо е. Неподносливо не за мене, неподносливо е за тебе. Како те гледам, состојба. Те гуши. Те гледам, се гуши, целата си. Штета, голем талент, ама не мора ништо да значи. И многу уметници, многу писатели почнали на доцни години да работат. Имам пријателка една, чија мајка почна да слика на свој 50 и нешто години. Прв пат. Ама како почна да слика, не можам ема да ти опишам. Не се занимава со изложби, едноставно порифи. Фантастични слики, само ги подарува и така натаму. Нешто, цветиња, пејсе. Ама тоа е толку моќно, не можам да ти опишам. Имам пријател кој у живот нема земено пенкало во рака. Идеше у црква, што идеше, фати, слика, сега живее како прескописец. Нити учен, нити ништо, еден од најубавите сликари. Дарба од Бога. Значи, и ти имаш дарба од Бога. Ја не можам да ти нацртам едно смајли кој што треба, а не па вакво нешто. Така да, сите вие што го имате ова, го имате. Што ќе направите е ваша одлука. Наши избори, наша одлука. Ема, направи нешто. Штета е ова. Штета е и ја да се бламирам, да прикажам ова, да зборам и повторно да заврши. Не, не, ова треба сега, оваа година, еве за 10 годишница, до ноември, ајде да видам некој резултат. Те охрабрувам и ти стојам на располагање. Јас сите ова вечерва што го дискутиравме, во насока на тоа дека на вистина многу ме охрабри вечерва, само мало делче едно ќе
прочитам. За край. За край. Значи, ова е крај, драги мои. Ема е поетска душа, она слика и пишува поезија. Низините слики се поезија, низината поезија е слика и сака вака да се разделиме да. Вечерва. Летот на пеперутката. Во кожурец рапав, неугледен, заборавен од сите, се уште трепери трошка живот. Чека одамна, скриен од денот, од светлината, од ветрот, плашејки се да пукне дебелата кора. Внатре е сигурно, чисто и топло. Нема врева и гласови чудни нема. Во мракот спокојно пеперутка дрема. Уште ли не е време да се чуе рскот, да се здроби дебелата лушпа од сомнеж и страв? Кој треба да каже летни, живеј, од крилата растреси стогодишен прав? Почитувани гледачи, сега ќе направиме кратка пауза. Тоа беше се за овој прв дел од емисијата. Потоа, по рекламите, ќе се вратиме назад во студио.